Добро вечер. Знаете дека овде на неколку метри, нема можеби ни 200 метри, живеам и јас. Се знаеме многу добро, се познаваме многу добро. Не случайно вечерва сме кај вас. Не случайно крајот на кампањата го завршуваме овде во нашето соседство, поточно во нашата населба Бабин Дол. Добро вечер од моје име и од името на кандидатите за советници. Ова е населбата што ќе победиме. Ќе победиме затоа што пред се добро се познаваме. Сме поминале многу моменти заеднички, сме поминале многу битки заедно. И оваа битка ќе поминеме заедно, на која на крај ќе победиме. Ќе победиме затоа што сите ние имаме потреба од промени на подобро. Видовме во изминатиот период што се направи и што партиите направија за Бабин Дол, за Куманово и за Македонија. Затоа ова движење кое тргна, ова независна политичка група и групација, независна кога ако не сега, тргна во еден пат кој што сигурно во наредниот период ќе го промени Куманово и Куманово ќе биде пример како може една општина, најголемата општина во Република Македонија, да биде победничка, да биде движечка сила, да се движиме напред и да покажеме дека кога се работи честно, одговорно, принципиелно, кога си близок до твоите пријатели, соседи и сожители и сограѓани, дека секогаш ќе веруваат и ќе ви даваат поддршка. Во изминатиот период, во овие 15, 16, 17 дена од кампања, поминавме многу. Благодарност до сите вас што се вложивте во оваа кампања, што ни дававте поддршка да истраеме, што ни дававте поддршка да се бориме во оваа битка, да покажеме дека во Куманово стварно има нешто, се случува нешто, дека на граѓаните име преку глава од празни муабети и празни ветувања. Едноставно треба да се влезе директно, со директни инвестиции, да се даде шанса секој дом да има тротоар, да има канал, да има вода, да има улица. Населбата Бабин Дол со тоа не може да се пофали. Затоа во нашата програма и Бабин Дол и многу други населби ќе се најдат, затоа што се пишани со улица, со број, со дом, да се знае дека до секоја куќа ќе имаме канализација, ќе имаме вода, ќе имаме асфалт. Оваа населба во последното време, во 10 години наназад, расте многу брзо. Многу луѓе дојдоа во изминатите 10 години, направија прекрасни домови. Овие луѓе заслужуваат да имаат соодветна инфраструктура. Затоа во наредниот период овде стоиме, ќе изградиме први местна заедница. Ова е веќе голема населба, местната заедница Јане Сандански нема свој објект. Ќе направиме објект на местната заедница за да има местното население простор каде да одлучува и да едноставно ги гради своите позиции, своите барања и да ги изнесува до нас, кои што ќе бидеме водечките луѓе во локалната самоуправа, градоначалник и советниците кои стојат пред вас. Во наредниот период ќе влеземе директно. Значи ова е една од најнеосветлените населби. Гледате дека донесовме со нас рефлектори за да се видиме убаво. Во наредниот период мора јавното осветлување. Сите вие во најголем дел доаѓате према вашите домови од кај гробиштата. Близко сте до центар, но не дај Боже навечер, нема нити тротоар, нема нити јавно осветлување. На тој потек по улицата Билјановска до влезот на населбата ќе биде осветлено. Ќе асфалтираме улицата Билјановска број или Билјановска 1, која што ги поврзува и која кружно ќе врти во вашата населба и најбрзо ќе ве спушта према Доброшане и Ловечки дом, а од друга страна ќе поврзува две и Билјановци и Бабин Дол со населбите Зелерит и Гоце Делчев, а исто така од таа страна на градот можете да доаѓате брзо до вашите домови. Тоа е нешто што во наредниот период ќе го направиме. Во наредниот период ќе влеземе брзо и интензивно во изградба на се она што е нормален живот. Покрај, како што кажавме, водоснабдување, канализација. Дел од вас има канализација, дел нема. Во наредниот период ќе направиме детски катчиња и спортски терени на секоја населба. Ова е релативно млада населба. Погледнете колку луѓе
живеат овде, колку млади луѓе живеат овде. Во најголем дел живеат и учат поточно во основното училиште Кочораци. Еден податок беше изнесен од моја страна на собирот во Гоце Делчев, на Кошеви, и тоа во најголем дел знам, затоа што ги знам вашите проблеми. 150 ученика имаат се приматели на социјална помош. Значи, тоа е фрапантна бројка. Затоа Куманово и градоначалникот кој што ќе биде избран од ваша страна, кој што стои овде пред вас, во наредниот период, заедно со колегите советници, ќе влеземе директно во поддршка на економскиот развој, во поддршка на бизнис секторот, ќе им дадеме можност директно до нивните стопански објекти да имаат комплетна инфраструктура. Ќе ги ослободиме од комуналии, само за да ги потикнеме да ве вработуваат, да може да ве вработат, да имате работа, не да бидете приматели на социјална помош. Тоа ние му го должиме на Куманово. Слушаме нашите против кандидати, моите против кандидати кажуваат дека ќе изградиле, не знам, 60.000 квадрати, 2.500 вработувања. Зошто тоа во изминатиот период не се направи? Зошто 8 години ниту една економска зона која што постои, која што инвеститорите направиле, не им се даде инфраструктура? Зошто не се направи инфраструктура? Која сакате економска зона во Куманово, дали Карпош, дали Доброшане, или индустријска зона по стоечката на излезот према железничка станица, ниту една не може да се пофали дека има инфраструктура онака како што треба. Нема пат, нема соодветни услови за стопанисување и така натаму. Тоа требаше некој веќе да го направи, не да ветува дека ќе направи. Имаше можност, не направи, останува просторот, ние тоа ќе го направиме. Ние влегуваме енергично, влегуваме цврсто, знаеме, можеме, имаме енергија, имаме искуство тоа да го направиме. Знаеме како се менаџира. Тоа ние го знаеме и од тие причини влеговме во оваа битка. Дека можеме да победиме, дека знаеме како оваа општина се води. Знаеме дека еден град од 100.000 жители мора да оди напред. Не може да каска, не може една Струмица да биде поголема и поуредена и по-економски развиена од нас. Не може еден Прилеп да биде поразвиен. Куманово заостанува. Тоа е нашата битка, ние ќе ја бориме и ние ќе победиме на овие локални избори. Нека знаат добро, Виктор е во вториот круг, Зоран ќе дојде еден со нас. Зоран е неизгубно. Тоа да дојде во вториот круг со нас ќе изгуби. Виктор Цветковски, број 3, кандидатите за советници број 3, предводени од господинот Карачински, тоа се луѓето кои што ќе победат. Тоа се луѓето кои што Куманово во наредниот период ќе го водат до победа. Тоа се луѓето кои што ќе победат затоа што имаат поддршката на граѓаните, затоа што граѓаните се со нас, затоа што на граѓаните им е преку глава од политичките партии кои водејќи исклучиво битка на истребување меѓу нив, заборавија на вас, заборавија на народот. Тоа ние нема да го дозволиме. Единствен лидер, тоа сте вие, народот на Куманово. Победуваме на 24 март, нека одат по нас, нека бидат во нашите